Слабо познатиот шпански производител на автобуси Унви започна со финалните тестирања на иновативниот електричен мидибус со капацитет за 40 патници. Должината од 7, широчината од само 2,35 метри и доста краткото меѓуоскино растојание му овозможуваат подобри маневрски својства, што особено ќе дојдат до израз во европските урбани јадра во кои доминираат тесни улици. Се испитуваат два пакета батерии кои ќе му овозможат автономија од 150 или 300 километри, колку што вообичаено поминуваат градските автобуси во текот на целодневно користење. Во зависност од потребите, овој мидибус ќе биде достапен во неколку изведби со различни конфигурации. Развиен е како дел од проектот за интелигентна мобилност финансиран од Европската Унија, што му дава сериозни шанси да се појави на улиците и надвор од Шпанија. Сериското производство треба да започне за некој месец.